Завршни митинзи организираа ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ пред неделните локални избори. Венко Филипче бараше одговор зошто минималецот не е 500 евра, а Мицковски праша што мислеа СДСМ кога ја продаваа државата низ Европа. Премиерот Христијан Мицковски смета дека во земја може добро да се живее со 400 евра. Дадовме предлог да се зголеми минималната плата на 500 евра, тие тоа не го прифатија. Регионот оди напред. Албанија зголеми минималната плата на 520 евра. Христијан мисли дека 400 е доволно, неговиот пулен Трајко Славевски вели дека и тоа е многу. Следна категорија на граѓани кои сватија дека се излажани се пензионерите. Добија зголемување од само 1000 денари. Да оваа влада го продолжеше нашиот систем на зголемување на пензиите, сега сите пензионери, над 95% од вкупниот број на пензионери, ќе добијат зголемување на пензиите од 2000 денари. Го слушам претседателот на СДСМ како вели дека на Македонија и се случувало цунами од лошо полошо, бил загрозен домот, семејството, луѓе почнале да се иселуваат, имало нечесни игри, ама судиите биле професионалци, инфлацијата галопирала и не знам што ли уште не. Се прашувам само каде беа тие луѓе пред година и половина, бидејќи пред година и половина, 7 години тие беа влада, заедно со Али Ахмети, и здружно ја ограбуваа Македонија и ја распродаваа каде стигнат по Европа.